Почитувани слушатели, на линија го имаме Трајче. Ало, Трајче, добар ден. Добар ден. Повелете. Би поставил едно прашање до вас, воителите, и до господинот Ставрески. Дали македонската заедница во Австралија е околу 100.000 народ кој што треба да одлучува, или само е 10 луѓе кои што треба да одлучуваат и да се збираат вечерва? И мислам, а вие многу поинако, господине новинаре, го занесувате Ставрески и кажавте дека вечерашниот митинг ќе биде за нешто сосема друго, а Никола Ставрески зборуваше за сосема друго. Та, кој Трајче е на телефон? Трајче Трајчевски. Трајче Трајчевски, да не е Јане Мавчев. Трајче Трајчевски, сега, де, ако си и ти некој кум нов како грците, тоа е друго. А зошто го занесовме ние македонскиот народ? Не, му кажувате сосема други информации, дека вечерашниот состанок ќе биде, одамна се немало случајно состанок, ќе биде за сите глобални проблематики во македонската заедница. А што е тоа лошо, Јане? Трајче реков, Јане, не знам каде е Јане. Де, добро, во ред, ајде, Трајче нека биде. А што е лошо ако македонската заедница се изборува за своите проблеми на отворен состанок? Или поминаали тие селски митинзи што ги кажува еден Јане? Кој ги кажува? Никој од селските митинзи не може би уште време, има уште некои селани, мислам и во Македонија се има селани за таа работа, кои што и те одржуваат селски митинзи. Сите сме ние селани, и јас сум. Да ви кажам, не, граѓани спрема уставот не. Да ви прашам, господине најдруски, вие си кашувате ребрата од чука и не, а никако не спомнявте Лидија Нешковски, кој што е главен организатор, ни вие, ни Борис Трајковски, човекот кој што работи за УДВА. Ама зошто ти се криеш под псевдонимот Јане Мавчев, а обвинуваш други личности? А псевдонимот на Јане Мавчев ќе го побарате ка Јане Мавчев, ова е Трајче Трајчевски. Ниту Трајче, ниту Трајчевски, туку ти си Јане Мавчев. Се плаши да се кажи Јане Мавчев, затворете го да микрофон, се кажи да си го кажи името, се плаши да си го кажи името, а си зема за право да обвинува за личности како Борис или Лидија или така натаму. Лидија е... добар ден. Ало, добар ден. Добар ден. Кој е на телефон? На телефон е Јане Мавчев. Ми кажа дека сте ме предизвикавил и се представил во моје име, или вие се кажале? Да. Ало, се слушаме? Да, се слушаме, Јане. Да, ева, би било добро и моето мислење да го слушнете. Кој е вечер организатор на таа протест? Што ќе правите, не знам, и мислам спрема австралските закони, дали три пати взети господина Тито Најдовски организатор, и тој ќе ги сноси сите одговорности, ако дојде до некои работи. Ако дали е следеше програмата, не знам. Да, е следеш, јас за цело време е следеш. Ако е добро, ако е следеше програмата, да, тогаш оцени си самиот што... Нам треба да ги кажеш на луѓето кој е организатор, за јас сакам да дојдам да знам кој ќе биде организатор. Е, ќе поидеш во Престон Македонија, ќе видиш кој е организатор. А јас се слушав ова, мислам, вие предизвикате и не поканивте да дојме вечер, значи вие сте организатор. Не, тоа е твое мислење. Јане Мавчев сака да ја обвини програмата, како што сака тој и секогаш, кога е немоќен. Може Јане Мавчев да дојди на радиопрограмата да направиме интервју, како што правиме интервју и со многу други. Впрочем, Јане Мавчев е председател на ветераните на ВМРО ДПМНЕ и долгогодишен активист, во Австралија дојден 97-8 година, а председателот на ветераните, еве ние го покануваме јавно да дојди на македонската радиопрограма, па ќе разговараме за се она што го него засега како македонец. Да видиме дали имаме